Ova je nevideno. Ova je policija platena. To je zlobodeva na službena dozvost i maltretiranje na stranki. Инспекцијата од Обштина Центар заедно со полицијата ги стопираше градежните работи на објектот кај поранешниот хотел ТЦЦ Плаза. Собственикот на земјиштето е поранешниот министер за финансии Борис Стојменков, кој тврди дека ја има потребна документација за градба. Ние ме одобрение за градба од 2016. Правија проблеми, имаме судска пресуда во која се ова каже го. Е наредно се граби под управен суд. И сега нешто они упадат надворот, закон надворот за се. Тоа е невидено во Македонија. Тоа е, у Македонија гледате ли ова полицијата? Тоа е криминал за македонски услови. Полицијата доваѓа да се меша во градење, тоа е нонсенс. Од друга страна, градоначалникот на Обштина Центар, Саша Богдановиќ, вели дека Обштината веќе неколку пати ги предупредила дека се гради без соодветна дозвола. Влегуваат и работат без одобрение. Ние како инспекција на Обштина Центар мора да реагираме на терен, доколку има такви бесправно работење. Стојменов ја обвини Обштина Центар дека бара мито за да продолжат со градење. 4 години со платени комунали, со платени се, не може да градиме. Затоа што барат милион евра овај мито. Не им давам ја мит. Милион евра мито барат. Обштината. Центар. Милион евра барат мито за да ова ние да работиме. Богдановиќ објави на својот Facebook профил документ каде што се вели дека има дозвола за уривање, а не за изградба на објектот. Во врска со обвинувањата за мито од Стојменов, Богдановиќ вели дека е спекулација и нема да дозволи валкање на неговото име. Тоа се спекулации, јас веднаш, а доколку има таква негде изјава или било што, ќе пријавам до веќе стапи во контакт на 192 во полиција, разговарам со обвинителство да се пријави, да се има институција да се го расчистат тоа. Според постојаниот детален урбанистички план на таа локација треба се гради деловен објект до 6 ката. Објектот беше срушен во 2018 година, инаку ТЦ Плаза беше изграден на местото на старата стоковна куќа Беко.